Владеачката партија обвини дека СДС и лидерот Венко Филипче повторно преговараат со Бугарија на штета на националните интереси и зад црвените линии кријат ново понижување. Тврдат дека Филипче се пазари за власт и ја продолжува политиката на Заев и Османи, нарекувајќи ја резолуцијата маска за предавство. Од него бараат јавно да каже што ветил на Софија, додека владеачката партија уверува дека останува единствениот гарант за заштита на државата. СДС и лидерот Венко Филипче обвинија дека здравството е во колапс, на клиниката за онкологија нема терапија, реагенси и дел од апаратите не работат, а пациентите сами купуваат лекови и плаќаат приватни анализи. Филипче тврди дека се затвораат клиники во интерес на приватни болници, чии лекари се дури и советници на министерот за здравство Азир Алиу, па праша за чии интереси тој креира политики, јавни или приватни. Министерот за здравство Азир Алиу најави дека клиничкиот центар Мајка Тереза ќе добие најмодерен смарт паркинг со монтажна катна гаража, финансиран од јавното претпријатие Паркинзи, Скопје, без трошок за министерството, кој треба да биде готов за 3 месеци. Алиу рече дека ќе се спојуваат сродни клиники, почнувајќи со кардиологија и кардиохирургија, поради недостиг на кадар и мал број операции. Најави ревидирање на позитивната листа на лекови 2 пати годишно, подобрување на мој термин и забрзување на скрининг резултатите. Посочи дека недостигот на инфраструктура и кариерен развој ги тера лекарите во странство, но дел сакаат да се вратат. Алиу најави и 10 годишна стратегија за здравството со фокус на дигитализација, обуки и системско планирање на кадар. Судскиот совет го разреши судијата Енвер Беџети од апелациониот суд Скопје по спроведена постапка за негова одговорност. Тој ја обжали одлуката, но Врховниот суд на 3 септември 2025 ја потврди, со што решението стана правосилно и беше објавено на веб-страницата на Советот и во службен весник. Разрешувањето доаѓа откако Стејт департментот го стави Беџети на црна листа со забрана за влез во САД, наведувајќи докази за значителна корупција и примање мито. Потоа, обвинителството отвори предистрага. Беџети во својата одбрана тврдеше дека против него нема кривична постапка и дека американската црна листа не е обврзувачка за Македонија. Министерката за енергетика Сања Божиновска и деканот на Машинскиот факултет Златко Петрески подпишаа меморандум за соработка за студентски пракси, заеднички проекти и поголема вклученост на младите во енергетиката и машинството. Божиновска истакна дека целта е студентите да добијат реални искуства уште за време на студиите, а Петрески нагласи дека ова е силен поттик за факултетот. На средба со студентите, министерката ја подвлече важноста на нивниот глас и посебно ја поздрави зголемената вклученост на девојките во инженерството. Со оваа соработка се отвора ново поглавје за практична настава, иновации и задржување на младите инженери во земјата. Владата преку Развојната банка обезбеди нова транша од 1,2 милиарди денари, 19,4 милиони евра, од унгарската Експорт-импорт банка за поддршка на инвестициски проекти на домашните компании. Средствата ќе се пласираат како поволни кредити преку комерцијалните банки, со рок на отплата до 15 години, 3 години грејс период и фиксна камата од 1,95%. Досега со оваа мерка се насочени 190,5 милиони евра, а во буџетот за 2025 се планирани уште 250 милиони. Поддршката овозможува ефтин капитал за модернизација, енергетска ефикасност и производство, најмногу за мали компании. Грција и САД подготвуваат заеднички план за транспорт на американски течен природен газ со грчки бродови, кој ќе биде представен во следните месеци, најави грчкиот министер за поморство Василис Кикилиас. Тој потсети дека грчката флота располага со 20% од светската флота и речиси четвртина од глобалниот капацитет за течен природен газ, што ја прави природен партнер на САД. По средби во Вашингтон и Атина со високи американски представници, Кикилиас изјави дека постои заедничка волја за соработка и дека Грција може да стане клучен енергетски центар за регионот и снабдувањето на југоисточна Европа. Доналд Трамп подпише извршна наредба со која САД се обврзуваат да го штитат Катар како стратешки сојузник на Блискиот Исток, користејќи дипломатски, економски и воени мерки, вклучително и американската војска. Безбедносниот пакт е речиси идентичен со оној на НАТО и гарантира одбрана на Катар во случај на напад. Потегот доаѓа по израелскиот воздушен напад врз Доха и иранските напади оваа година, а Катар го поздрави договорот како значаен чекор за зајакнување на партнерството со Вашингтон. Циклонот Буалој во Виетнам однесе најмалку 51 жртва, 14 лица се водат за исчезнати, а над 160 се повредени. Невремето предизвика свлечишта, уништи над 230.000 домови и речиси 89.000 хектари земјоделски култури. Материјалната штета се проценува на повеќе од $600 милиони, со оштетени патишта, училишта и деловни објекти. Десетици илјади семејства останаа без струја, а погодени се индустријски региони со големи фабрики. Властите ги охрабруваат банките да дадат финансиска поддршка за погодените предпријатија.